Цивил медија. Предлог за ратификација доставува владата до парламентот. Политичките партии го користат ова исклучиво заради нивно политичко калкуланство, која што за жал, без разлика на тоа што представува ред и поредок, односно јасно вочена процедура, сакат да докажат дека би кјареле проблеми. Каде беа кога требаше да се донесат големите одлуки за Република Северна Македонија, за да може да бидеме членка во НАТО? Беа буквално повлечени, беа надвор од сите преговарачки процеси, избегнуваа да донесат храбри одлуки и не само тоа, туку стоечку стоја над кандидати, односно над пратениците, кои што дефинитивно ги подржаа ваквите историски одлуки во собранието. Цивил медија.